Екипи на град Скопје и на јавното претпријатие Паркови и зеленило подигнаа и уредија четири зелени површини во главниот град. На булеварот Свети Климент Охридски, пред зградата со број 54, е уреден зелен плоштад на површина од 800 метри квадратни. Поставена е хидрантска мрежа од 150 метри, четири шахти, три хидранти и 12 прскалки. Зелен плоштад е уреден и на улицата Лазар Личиновски под Кале, на површина од 819 метри квадратни. Поставени се хидрантска мрежа од 20 метри, седум шахти, четири хидранти и 17 прскалки. Уредено е и зеленило од 5684 метри квадратни меѓу улиците Втора македонска бригада и Лазо Трповски. На оваа зелена површина е поставена хидрантска мрежа од 450 метри, 11 шахти, осум хидранти и 74 прскалки. Јавна зелена површина е уредена и на булеварот Крсте Мисирков до Младинскиот културен центар. На оваа локација на површина од 4585 метри квадратни е поставена хидрантска мрежа од 100 метри, седум шахти, пет хидранти и 47 прскалки.